Идеите на македонската влада што ги објави Бугарското министерство за надворешни работи во насока за решавање на отворените прашања меѓу двете земји ке станат обврска само доколку Бугарија се согласи да го тргне ветото и Македонија добие зелено светло за старт на преговорите, тврди министерот за надворешни работи Бујар Османи. Писмото на Бугарското МНР Османи го толкува како прифаќање на предлозите од македонска страна, а доколку влезат во патоказот, тоа ќе значи заеднички обврски од двете страни. Според шефот на дипломатијата без трите клучни компоненти. Пас од Бугарија за зелено светло за преговори, дефиниран патокас и имплементација на португалскиот предлог нема договор. За да има целосен договор, треба да има решенијата од португалскиот предлог, дефиниран патокас и зелено светло за почеток на преговори. Тогаш, двете страни сме ги исполниле обврските, Европската Унија исто така го има даден свој став и имаме целосен договор без една од овие компоненти не можеме да имаме договор и не може да почнеме со еднострано имплементирање на поединечни компоненти Бугарското МНР вчера објави пет точки за кои како што тврдат во сопштенијето се обврзала македонската страна за време на состануците во Софија на 17 овој месец. Според Министерството за надворешни работи на Бугарија, македонската страна изразила подготвеност во најкратки рокови. Скопје да потврди пред обединетите нации дека името РСМ не го означува географскиот регион Северна Македонија кој се наоѓа во Бугарија. Втората точка е дека Македонија нема да се меша во малцинските прашања на Бугарија, како и дека ќе ке почне процес на рехабилитација на жртвите од југословенскиот комунизам, репресирани на нези на територија поради бугарските чувства. Во четвртата точка преземена била оврска Македонија со Бугарија да ја адаптира содржината на наставните програми за објективно да се прикаже заедничката историја и пето заедничко идентификување и одстранување на таблите и написите на територијата на Македонија кои шират омраза кон Бугарија и Бугарите. Токму во оваа листа, опозицијската ВМРО ДПМН е гледа бугарски барања за целосно идентитетско обезличување. Заев вика, ќе продолжал да моли во Софија, што значи дека тој сега моли да му го прифата тоа што го говорил таму, а се уште не е до крај јасно истакнато што се говорил. И од она кое што можеме да го видиме дека со писмото се гледа дека Зоран Заев нема црвени линии кога станува збор за обезличување на македонскиот народ и на македонската држава. Од Бугарското Министерство за надворешни работи не откриваат експлицитно дали би го тргнале ветото доколку македонските власти ги имплементираат пете предлози, но најавија дека Софија е подготвена да го продолжи диалогот со Скопје за време на Словенечкото председателство.